Белата книга јас ја гледам дека од мој аспект има една ширина и има една длабина. Ширина што во сите сегменти на живеењето на Струмица е влезено, со сета ваша поддршка, и длабина во тоа што е направено останува како нешто кое што никој не може да го порекне. Јас само два збора ќе кажам, на сите ви е познато и сите слушате сега. Гасификацијата, гасификацијата, гасификацијата. Меѓутоа, Струмица повлече чекор и ја гасифицира во еден дел, во еден сегмент, издвои свои пари, го направи тоа и направи добар бизнис и добри заштеди. Тоа требаше и тоа е задача на градот, на градоначалникот и на оние што се негови поддржувачи, кои што сметаат дека тој бенефит ќе се врати за сите во Струмица.